Од 1998 година до денеска, Македонија не може да се ослободи од постојаните критики на меѓународните организации кои ги следат изборите. Оваа ситуација сериозно ја подкопува сликата на земјата во која владеат демократските изборни процеси, но и сликата на земја кандидат за членство на Европската Унија. Факт е дека се уште одредена група на граѓани не можат слободно да го оствара своето избирачко право. Голем дел од изборните критики се препишуваат на појавата на семејно гласање и гласање во име на друг, феномен регистриран генерално во рурални општини во Западна Македонија, при што главните жртви се жени и постари членови од семејството. Според Уставот на Република Македонија, избирачкото право е еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласање. Се додека ова не се имплементира безкомпромисно и доследно, Македонија ќе биде обележана како земја каде директно се повредуваат правата на оваа категорија граѓани. Them se votimi familjar, edhe votimi ne emër të dikujt tjetër, fatkeqësisht është fenomen I cili I tangon femrat. Dhe nuk është problem gjinor. Domethënë, kjo është një problem I drejtuar në femra, tek femra, të cilat për shkak të presioneve të ndryshme, edhe nën mbulesën se janë analfabete, keq përdoret ai mundësi që dikush ta shoqërojë atë, edhe në atë mënyrë ky problem edhe haset në Maqedoni. Проблемот со семејното гласање датира години наназад, значи ред на изборни циклуси се среќаваме со појавата на семејното гласање кога цели семејства или пак брачни партнери застануваат заедно позади параванот и гласаат. Најбитно од се да се потенцира е дека со ова се крши процедурата на гласање, а со тоа и одредени членови од изборниот законник. Në shqiptim të parë bëhet fjalë për një problem gjinor ku vjen në dukje pozita jo e barabartë e gruas. Kjo sipas meje është pasojë e gjendjes jo shumë të volitshme të pozitës së saj socioekonomike dhe arsimore, që kjo paraqet një faktor jo I barabartë në vendimmarrje në familje, sidomos kur bëhet fjalë për vendime politike ku tradicionalisht mendohet se meshkujt e kanë fjalën kryesore. Kjo paraqet si një percepim dominant në lidhje me rënjët e problemit, por megjithatë, votimi familjar dhe votimi në emër të tjetrit e shoh si një problem më kompleks se sa që duket, ku faktorët dhe generatorët tjerë të dukurisë janë shumë më të thella. Votimi familjar, që është prej votimeve demokratike që zhvillohen këtu në Maqedoni, kemi bë analizën e cilat mund të themi se ndoshta është përmirësuar cikluse mbas cikluseve, por është një dukuri e potencuar dhe e theksuar, e sidomos në vitet mbas vitit 2000, do të thënë që ne më tepër kemi angazhuar në këtë drejtim të bëjmë analiza. Në disa periudha është ngritur ky votim familjar, në disa periudha është zhvilluar, ashtu edhe si mbas angazhimit të gjithë institucioneve dhe personave relevant që ndikojnë në këtë drejtim. Kështu që votimi familjar mund të themi se në vitet e fundit apo në vitin e kaluar ne bëm çmos që të jetë në një përqindje sa më të vogël. Po, çështja e votimit për të tjerë apo ndryshe në opinionjet si edhe votimi familjar, do të thonë votimi në emër të anëtarëve të familjes, është një nga çështjet apo problemet të cilat na paraqitet vitet e fundit, do të thonë në zgjedhjet edhe lokale, por edhe të nivelit nacional. Çdo mend se të votojsh për të tjerët është të cënosh të drejtat kushtetuese të qytetarëve, të cënosh të drejtat ligjore të qytetarëve, të cënosh të drejtat e njerëzit. Për shkak se çdo qytetar I ka të drejtën e vet që të përcaktohet, të deklarohet politikisht rreth kandidatëve, rreth partive politike për cilën ai pretendon apo ka bindje se duhet ta përfaqësojë atë në mandatin e ardhshëm. Në këtë kontekst mendoj se bëhet fjalë për një cënim të rëndë të drejtave të njerëzit. Prandaj është shumë e rëndësi angazhimi të gjitha institucioneve, duke filluar nga institucionet lokale, të cilat janë institucione më të përafërta me qytetarët, institucione qendrore, por veçanërisht komisionet zgjedhore, këshillet zgjedhore,
duhet t'i kryjnë detyrimet e veta ligjore. Se vetëm në këtë mënyrë një bashkëpunim të qytetarëve, të institucioneve së bashku, mund ta tejkalojmë një problem siç është problemi i votimit familjar. Во сите наблюдувачки извештаи, почнувајќи од 1998 година па се до 2009, се забележуваат критиките за појавите на семејното гласање и гласање во име на друг. Наблюдување на парламентарните избори 15 до 19 октомври 1998. Во неколку изборни единици во Тетово и Гостивар, околу 80 до 90% жени не гласаа лично, туку во нивно име гласаа нивните сопрузи, татковци или браќа. Парламентарни избори 18 октомври и 1 ноември 1998 година. ОПСЕ ОДИХР. Главната загриженост на наблюдувачите се однесуваше на практиката за гласање за друг, отворено и особено групно гласање. Особено во руралните средини и во западниот дел на земјата, наблюдувачите забележаа некои случаи кога мажот, глава на семејството, гласа во име на женските членови на семејството, кои беа присутни, но активно не учествуваа во процесот. Некои наблюдувачи укажаа дека гласањето за друг често го вршеше мажот, глава на семејството, без присуство на женски членови на семејството. Парламентарни избори 5 јули 2006. ОПСЕ ОДИХР. Групното гласање се уште е широко распространето, особено во селските средини на западниот дел на земјата, каде на жените всушност им бешеускратено правото на глас, на места каде се гласаше групно. Предвремени парламентарни избори 1 јуни 2008 година. ОПСЕ ОДИХР. Во повеќето случаи, мажот влегува со група жени и ги насочува за време на гласањето. 22 март и 5 април 2009 година. ОПСЕ ОДИХР. За жал и на последните избори 2009, семејното гласање и покрај кампањите за подигање на свеста продолжи да е проблем. Во периодот од 2002 до 2005 година, значи тоа се изборите во 2002 и изборите во 2004 година, параметрите, односно статистиките покажуваат дека бројот на случаи на семејно гласање на база на покриеност помеѓу 65 и 75% од вкупниот број на избирачки места во Република Македонија не ја надминувал границата од 1500 случаи. Тоа што го покажуваат параметрите, почнувајќи од локалните избори 2005 година, првиот круг, бидејќи тоа може да се третира како национален примерок, на истата покриеност покажува, значи, еден тренд на 100% зголемување. Со други зборови, ако до 2005 било до 1500 случаи, сега имаме момент во кој што вели дека во 2005 имало 2700 случаи, во 2006 имало 2600 случаи, во 2008 имало 2900 случаи, за во 2009 да завршиме со околу 3100 случаи на отприлика иста покриеност на избирачките места. Во текот на 2008-2009 година, Центарот за истражување и креирање политики заедно со женската граѓанска иницијатива Антико спроведува истражување кое даде детален преглед на причините на овој проблем. За жал, и во 21. век во Македонија доминира стереотипот дека политиката е машка работа. Интересот за следење на политичките настани поврзани околу изборите е значително помал кај жените. Кога станува збор за политика, важно е мислењето на сопрузите, татковците или браќата во семејството. Се забележува и дека образованието придонесува и жената да биде активен фактор во семејството кога станува збор за избори и политика. Се поголем број на млади и образовани жени се пример за ова. Дома кај мене, кога се дискутираа за некоја политичка тема, многу сакаа да ме слушаат кога давам некое мислење или критика, особено татко ми кој најмногу го цени моето мислење. Сведочење на млада, образована албанка. Се знае, тоа е дел од нашата реалност. За тој за кој јас ќе гласам, обично гласа и целото семејство. А за предизборниот период сите коментираме. Имено со моите ќерки повеќе, бидејќи тие имаат високо образование. Тие коментираат, анализираат. Додека со мојата сопруга, која има основно образование, не дискутирам за такви теми. Сопругите можеме на некаков начин да ги убедиме затоа што тие не се образовани, немаат доволно информации, но ќерките или тие што се образовани тука не доаѓа в предвид убедувањето. Вели еден албанец, татко и сопруг.
Ставот на повеќето мажи е дека доколку се образовани, жените можат сами да донесат правилни одлуки за кого да гласаат на изборите. Меѓутоа, жените со пониско образование не би донеле правилна одлука и затоа треба да им се сугерира од страна на машките членови на семејството. Дека мажите најчесто одлучуваат за кого ќе гласаат женските членки на семејството, а дека понекогаш тие гласаат и во нивно име, сведочи следнава сторија на жена од општина Студеничани. Ne kur votojmë dalim të gjithë së bashku, duhet për arsye se vendi ku duhet të votojmë është shumë larg. Gjithashtu nuk di që vetë shkoj deri në vend votim. Ndonjëherë shkoj me djemtë e mi dhe atje në vend votim pas kutive gjithmonë ka votuar djali im në emrin tim. Unë vetëm një herë kam votuar vetë. Edhe në këtë rast djali ishte afër meje, që të më ndihmoj si dhe për cilin kandidat të votoj. Nuk e di se si reagojnë ato në listën zgjedhore dhe nuk e di sa është jo ligjore, por asnjëherë nuk ka pas probleme. Nënshkruaj, jap letër njoftimin dhe shkojmë brapa kutive. Kur është fjala për kandidatin për cilin do votojmë, unë marr mendimin e djalit apo burrit, ata vendosin për mua se për cilin do të votoj. Më tregojnë se cili numër duhet të rrethoj dhe unë në kuti të votoj për atë kandidat. Asnjëherë nuk I kam pyetur se kush është ai kandidat të cilin e votoj, apo cilës parti takon ai dhe çfarë dobi kam nga ajo. Thjesht kam shkuar atje vetëm se të jem prezent sipas ligjit, duhesha të paraqitem atje. Меѓу другите причини, особено важен момент за појава на овој проблем е спрегата која се создава помеѓу партиските ветувања за вработувања или друг вид на корист во замена за одредена бројка на испорачани гласови. За да ова биде лесен пазар, особено придонесуваат хронично тешката економска ситуација на гласачите. Политичките притисоци и прифаќањето на ваквите непристојни предлози ги става во втор план идеалите и вредностите како слободното и тајно гласање. Интервју со една жена од скопското село Сарај вели дека за политичките партии е важно што мислат мажите, а за семејствата нема друг избор освен изборот на мажот на фамилијата. Kur ka zgjedhje, burri im çdo ditë është aktiv, merr pjesë. Ai thotë që patjetër duhet të bëj këtë për shkak se vetëm nëpërmjet partisë mund të punsohet te dikush. Burrin tim e respektoj në fshat. Unë më parë asnjëherë nuk kam qenë në zgjedhje. Burri mbledhte gjithë letër njoftimet edhe në emër të gjithëve shkonte për të votuar. Nuk ishte nevojë pse të shkonim ne atje. Në atë kohë ne nuk kemi mundur, po edhe nuk na pyeshin se a duam të votojmë apo jo. Tani më fëmijët të dinë gjithçka dhe na sqarojnë që edhe ne duhet të shkojmë dhe të votojmë. Burri thotë që duhet të shkojmë në vendin e duhur për votim. Patjetër duhet të jemi prezent atje për zgjedhjet e fundit. Atje në vend votim vetëm nënshkruam dhe pa rend marrim listën e votimit dhe me ndihmën e burrit votoj. Por edhe ne nuk kundërshtonim se për cilin të votojmë dhe nuk e dinim se për çka bëhet fjalë. Nuk kisha njohuri cilin ta votoj, për cilin është më mirë të votoj, ndërsa burri I din dhe I njeh më mirë dhe cili mundet të ndihmon për ndonjë punësim. Për atë duheshte të pajtohemi me mendimin e burrit, si thoshte ai, sepse siç kemi dëgjuar, fëmijët e tanë kryejnë arsimin e lartë dhe nuk mund të punsohen, I kthejnë mbrapa nëse aplikojnë në ndonjë vend pune, sepse nuk janë bashkë me familjen. Për këtë arsye, të gjithë anëtarët tjerë të familjes e përkrajnë mendimin e burrit, sepse ai është shumë aktiv dhe është I lidhur me partitë. Edhe pse partitë gjithmonë premtojnë se do të punsojnë së paku ndonjë antar të familjes, por ato janë të kota, nuk I realizojnë ato premtime. Mund të them se ndonjëherë edhe antarët e komisionit zgjedhor heshtin dhe nuk ju paralajmërojnë qytetarëve që ajo dukuri është ndaluar. Ato thjesht friksohen të rrezikojnë jetën e tyre. Nuk kanë sigurim, nuk kanë mbështetje. За спроведување на процедурата на гласање согласно изборниот законник експлицитно е одговорен избирачкиот одбор. Значи, компетенцијата на избирачкиот одбор и мандатот кој што истиот го има на избирачкото место е клучна да се потенцира при превенирање на ваквите појави, односно изборни нерегуларности. Не секогаш можеме да се осврнеме на едуцираноста на избирачкиот одбор. Значи, пред се е потребна волја од страна на избирачкиот одбор, а со тоа и подобра контрола од страна на повисоките изборни инстанции за избирачките одбори да не го дозволуваат ваквиот начин на гласање. Согласно законот, секој човек треба самостојно да го подигне избирачкиот материјал, да оди позади параванот, да гласа и истиот да го вметне во избирачката кутија. Kur bëjmë strategji se si duhet me luftu këtë çështje, votimi familjar, jo rastësisht, domethënë partitë politike marrin pjesë, kurse nga ana tjetër a janë të interesuar dhe janë të fokusuara në mënyrë detaje
për ta luftuar këtë dukuri që ne si Komision Shtetëror Zgjedhor, unë mendoj se partitë politike ndoshta unë mendoj se nuk u konvenon edhe atyre votimi familjar në ditët e sotshme, të cilët është një tranzicion dhe Maqedonia dhe veç mendoj se e ka kaluar këtë fazë dhe prandaj unë mendoj se jemi pjesë me të cilën apo shteti i cili veç më është në prag të antarësimit në Unionin Evropian dhe NATO. Unë mendoj se tash në të ardhmen partitë politike janë ato të cilat normal që do të jenë kyç dhe do të ndikojnë pozitivisht me pjesëmarrjen e tyre në këto çështje të cilat planifikohen me strategji për përpunimin edhe këtu që thash se ka një kohë të cilat mundet të përpunohen deri në ciklusin e zgjedhjeve të cilat do të mbahen. Makedonya Avrupa Birliği üyeliği için bir aday ülke. Avrupa Birliği demokratik kurallar üzerine kurulmuş bir kuruluş. Devletler üstü bir kuruluş. Ve Makedonya'nın bu kuruluşa katılması kendi demokrasisini güçlendirmesi gerekiyor. Ve bu demokrasiyi güçlendirmek için en önemli araç da seçimlerin gerektiği şekilde, demokratik bir şekilde var olan yerli ve uluslararası kurallara şeklinde yapılması gerekiyor ve düzenlenmesi gerekiyor. Ve bu bağlamda da şimdiye kadar Makedonya'da demokratikleşmesinden beri yapılan seçimlerde elde edilen demokratikleşme sürecindeki başarılar, Makedonya'nın da önümüzdeki dönemde yapacağı seçimlerde göstereceği başarı ve davranış ve halkın da göstereceği davranış, seçimlerdeki katılımı Makedonya'nın Avrupa Birliği katılımında çok önemli görevler alacağını düşünüyorum. Bir aile üyesinin başka aile üyeleri adına oy vermeleri ortadan kalkması gerekiyor. Ve bu her iki olayın da ailenin birlikte oy vermesi ya da aile üyesinin tüm aile üyelerinin adına karar vermesi ya da bir aile üyesinin başka bir aile üyesi adına oy vermesinin de bu bağlamda ortadan kalkmaya başladığını ama hala bazı yerlerde böyle olayların görüldüğü göstermektedir. Ondan dolayı önümüzdeki dönemde vatandaşların edebildiği kadarıyla tek başına her aile üyesinin tek başına kendi oylarını kendileri kullanmaları gerekiyor. Ve bu bağlamda da yapılacak olan herhangi bir hareket yani seçimlerin daha iyi devam etmesi ve uygulanması adına her aile üyesinin bir vatandaş olarak bir demokratik hakkını gerektiği şekilde kullanması gerekiyor. Dhe gjithë atyre fenomeneve negative të cilat e përcjellin procesin zgjedhor dhe nënkuptohet se ato kanë pasoja pastaj edhe në funksionimin e institucioneve lokale. Nënkuptohet se ne si institucione lokale në bashkëpunim edhe me institucione qendrore edhe me komisione zgjedhore duhet të punojmë në drejtim të ngritjes së vetdijes së qytetarëve, në ngritjen të vetdijes brenda familjeve tona që mos na përsëriten këto devijante të cilët janë domethënë në drejtim të votimit familjar. Nëse të gjithë këto ne i kryejnë detyrimet e veta ligjore edhe angazhohen për një proces fair zgjedhor, nuk do të na ndodhe që të na përsëriten këto devijime të cilët i kemi në disa vendvotime apo në disa rajone të caktuara ku na ndodh domethënë fenomeni votës familjare apo kur një person, një antar i familjes voton edhe për antarët të tjerë të familjes. Mendoj se duhet bërë ndryshime pozitive si në vetdijen e politikanëve dhe partive politike në drejtim të zhvillimeve demokratike, ashtu edhe në menjanimin e praktikave të gjertanishme të bazuara në rregulla jo të ndërgjegjshme të lojës, por edhe në edukimin e trupit votues, vetëdijsimin e tyre dhe ngritjen e nivelit të kulturës zgjedhore. Megjithatë, pa marrë parasysh nivelin e arsimimit, presionet dhe të gjitha faktorët tjerë të ndikimit, çdo grua është në gjendje dhe çdo grua ka të drejtë legjitime sipas bindjeve të veta të sjellë vendime të pavarura politike. Избирачкото право е загарантирано со Уставот на Република Македонија и тоа е лично, тајно и непосредно. Никој не смее да влијае на начинот на кој ќе гласате. Вашата одлука е само ваша. Вашиот глас е таен. Никој нема да дознае како сте гласале. Може да гласате само лично. За време на гласањето, само на еден гласач му е дозволено да влезе во гласачкиот параван. Вашиот глас е ваш избор, а не на било кој друг член од вашето семејство.
Со овие констатации се согласуваат и дел од пратеничките во Собранието на Република Македонија. Realisht, roli I femrës në përgjithësi në shoqëri është mjaft I madh dhe ajo mjaft mund të kontribon me angazhimin e saj, sidomos për votimet familjare që janë, për arsye se e drejta e saj është vota e saj, ajo të vendos, qoftë ajo, qoftë edhe dikush tjetër antar I familjes, dhe është më se e drejtë që ajo vetë të vendos se kush do ta udhëheq në shoqëri. Porosia ime është se të gjitha gratë munden, të gjitha kanë fuqi dhe kanë nevojë më tepër të kenë vetbesim dhe me bashkëpunim, me komunikim, domethënë me kanë bashkëpunim të ndërsjellë, të gjitha gratë të përmbahen, sepse vetëm ashtu mund t'ja arrijnë dhe të gjitha kanë aftësi dhe kapacitet dhe patjetër të punojnë për vetëdijsimin e tyre dhe për vetbesimin e tyre. На светот постоиме колку мажи, толку и жени, затоа што си требаме едни на други, за да одиме низ животот заедно, како другари и како партнери. Да се сакаме, да се грижиме, но и да се почитуваме еден со друг. А да почитуваш некого, значи да му го цениш мислењето и тогаш, кога не се согласуваш со него. Тоа значи понатаму да не го попречиш да го прави она, зашто тој смета дека е правилно. Да почитуваш некого за време на избори, значи да не го попречиш да гласа по своја волја и да ги одбере оние кандидати за кои тој верува дека се најдобри. Ова е порака до сите мажи и жени, татковци и мајки, браќа и сестри, роднини, пријатели, комшии. Оставете ги вашите блиски да гласаат по своја волја. Тоа е право што го има секој граѓанин на Македонија. Тоа е право што го имаат граѓаните на сите европски земји. Ајде и ние да се однесуваме европски. Është koha e fundit për të bërë një ndarje me të kaluarën si mënyrë të votuarit familjar dhe grupor në zgjedhje. Përcaktimi dhe vendimi për të zgjedhur me votën e lirë dhe të fshehtë është e drejtë demokratike vetëm e juaja dhe e askujt tjetër. Vetëm kështu, ju do të mund të siguroni vendin tuaj të merituar në familje, por edhe më gjerë në shoqëri. Me aktin e votimit do të ndani përgjegjësinë me të zgjedhurit tuaj, do të përcaktoni të tashmen si dhe të ardhmen e vendit ku jetoni dhe ku ju veproni, ashtu si ju mendoni se është më së miri, më së drejti, por edhe më sigurt. Dëshmoni për të satën herë se gruaja është shtyllë e familjes. Mos lejoni që të nënvlerësohet vetdia juaj dhe intelekti juaj. Votoni me mendjen tuaj dhe vendosni vetë. Потребата од спречување на овој проблем и од потенцирање на индивидуалното гласање повеќе од јасна и за Дрита Карахасон, представничка на Сдруженијето на жени турчинки во Македонија. Sonunda sayın soydaşlarım, sayın arkadaşlar, sayın hanımlar, size şunu söylemek istiyorum ki anayasal hakkı size verilmiştir. Siz bu hakkı kullanınız ve tamamen kimse karışmadan kendi isteğinize göre oyunuzu kullanınız. Центарот за истражување и креирање политики заедно со женската граѓанска иницијатива Антико активно работи последниве 2 години на искоренување на проблемот на семејното гласање. Во текот на 2008 и 2009 година, непосредно пред изборите во 2009 година, беше спроведена кампања против семејно и гласање во име на друг. Беа изработени промотивни материјали со порака против семејното гласање, кои беа дистрибуирани во првата, петата и шестата изборна единица, каде проблемот на семејно гласање беше евидентиран. Паралелно со дистрибуцијата на принципот врата до врата, во соработка со медиумските партнери се емитува изработените спотови кои имаа за цел мотивирање на гласачите самостојно, слободно и тајно да го дадат својот глас. Во 2010-та проектот доби свое продолжение и уште повеќе активности на терен како и засилена медиумска кампања.
Од овој проект произлезе и првата национална стратегија за спречување на оваа проблематика. Меѓу неформалните разговори тие навистина беа задоволни и кажаа дека да, навистина добро е ние сами да си гласаме сега за нас. Дали реално зборија за тоа дека се под влијание како да гласа? Имаше и некој на пример што вика, па морам да го слушам мажот затоа што немам после друг, треба да си имам проблеми дома, морам да одам кај што ќе гласа тој. Имаше и такви реакции, имаше и реакции кои викаа дека ама што ќе ми мене кај знам јас каде да гласам, нека гласат мажот за мене. Меѓутоа, од кога се завршија овие форуми, обуки, тога више поинако почнаа да размислуваат жените. Проблем е кај нас и жените не излегуваат многу на гласање. Нели? Не излегам дека јас да гласам и готово. Не, ние ги поттикнувавме, ти излези и гласај како ти знаеш и мислиш дека треба да гласаш. Навистина би било добро и ние да гласаме затоа што кај што гласа повеќето мажи не беа многу задоволни од партиите, без разлика од која не сме задоволни. Тие мажи че ни ги донесува овие партии што сега имаме проблеми, не сме задоволни, немаме вработување, немаме инфраструктура, немаме градење на патишта по села, бидејќи беевме ние повеќе по селата, нели по руралните средини. И тука нормално е болна точка. На инфраструктурата, вработувањето, така да мислам дека тие сепак се освестија дека и тие се важни и битен елемент кој треба да си удадат својот глас таму каде што тие мислат и сакаат. Феномени и вотимит фамилиарашни феномени цели дуете трајтоhet на континуитет. Nuk mjafton të trajtohet edhe të bisedohet për të edhe të ketë aktivitete vetëm para zgjedhjeve. Gjë që ishte situata deri në 2007. UNDP-ja e tashmë vjen mirë edhe CPRM-ja së bashku me Antikon e trajtojnë këtë projekt në kohën, në periudhën ndërmjet 2 cikleve, 2 zgjedhjeve, ku edhe duhet të punohet, për arsye se është një problem i cili kërkon trajtim në kontinuitet edhe i cili kërkon trajtim institucional, mirë po edhe trajtim nga organizata jo qeveritare të cilat kanë qasje të punojnë edhe të ndikojnë drejt për zdrejt në ato femra të cilat janë më të afektuara nga problemi. Од голема важност е сите лица кои се имаат стекнато со право на глас да знаат како правилно да гласаат. За да може да гласате, потребно е да поминете неколку проверки. Проверка на идентитетот на избирачот. Тоа значи дека треба да покажете соодветен личен документ, поточно лична карта или пасош. Проверка дали избирачот се наоѓа во извадокот од избирачкиот список за соодветно гласачко место. Ова значи дека представникот од избирачкиот одбор ќе треба да провери дали вашето име стои во избирачкиот список кој се однесува на вашето гласачко место, со цел да се потврди дека сте на вистинското гласачко место. Проверка дали избирачот претходно има гласано. Ова има за цел да се осигура дека претходно немате гласано, затоа што имате право само еднаш да го дадете вашиот глас. За оваа цел представник од избирачкиот одбор со УВ лампа ќе треба да провери дали има траги од мастило на вашиот десен палец. Самиот чин на гласање се состои од неколку чекори кои мора да бидат регуларни и испочитувани со цел да го дадете вашиот глас за кандидатот за кој што вие сте решиле да гласате. Прв чекор. Откако ќе влезете во гласачкото место, член на избирачкиот одбор ќе ви го провери палецот од десната рака за да провери дали претходно сте гласале. Доколку на палецот има мастило, тоа значи дека веќе сте го искористиле вашето право на глас и нема да ви се дозволи повторно гласање, при што ќе биде побарано од вас да го напуштите гласачкото место. Втор чекор. Ќе ви бидат побарани документите за утврдување на вашиот личен идентитет. Тоа треба да го сторите со лична карта или патна исправа, пасош. Трет чекор. По утврдувањето на идентитетот ќе биде проверено дали се наоѓате во изводите на избирачкиот список. Доколку ви има во избирачкиот список, представникот од избирачкиот одбор ќе го заокружи редниот број до вашето име и ќе побара од вас да се потпишете. Од кога ќе се потпишете, ќе ви биде дадено гласачкото ливче. Ако не се наоѓате во избирачкиот список, нема да ви биде дозволено да гласате на тоа избирачко место.
Четврти чекор. На десниот палец ќе ви стават спреј од UV мастило. Доколку избирачот нема десен палец, обележувањето се врши на палецот на левата рака, а доколку избирачот нема палец на двете раци, не се врши обележување. Петти чекор. За да гласате, ќе мора да застанете зад гласачките паравани. Задеден гласачки параван мора да има само едно лице, значи покрај вас или во ваша непосредна близина не смее да стои никој кој би оневозможил тајност на гласањето. Гласачкото ливче е неважечко, ако не е пополнето или има заокружено повеќе личности на кандидати или кандидат. Гласачкото ливче е неважечко ако е прецртано делумно или целосно, ако се заокружени повеќе листи на кандидати. Шести чекор. Превитканото гласачко ливче треба да го ставите во гласачката кутија. Од кога ќе завршите со гласањето, ќе ви биде вратен документот за идентификација, личната карта или пасош. Важно е да се напомене дека законот предвидува помош за лица кои самостојно не се во можност да гласаат. Помош од друго лице при гласањето може да побара избирач кој не може да гласа сам заради физички недостаток, хендикеп или пак неписменост. На лице кое не може да гласа, може да му помогне само едно лице кое ќе го доведе лицето кое не може да гласа само или избирач определен од страна на избирачкиот одбор, доколку избирачот кој не може да гласа сам со себе не доведе лице. Член на избирачкиот одбор, представник на подносители на листи или наблюдувачи не можат да му помогнат на лицето кое не може да гласа само за да го стори тоа. Едно исто лице може да помогне при гласањето најмногу на двајца избирачи, кои не може да гласаат сами. Лицето кое помага во гласањето на друг не смее да влијае врз одлуката на избирачот.